Да, ова е каналот Јади Бурек Тројка, па еве ги најгледаните работи. Еве, на пример, една од работите со кои се гордеам е Јади Бурек со Станко, кога Марче ме имитираше мене. Јо, јас сум Станко, а ова е Станко. Уште едно издание на Не јади бурек. Не, јас сум Јади Бурек, он е Не јади бурек. Некои викаат дека многу сум јадел бурек и дека ќе ме тепале до ослабнување за мое добро. До ослабнување. Абе, никој не че жуто цвече. Младичу, па поентата на емисијава е да се јаде бурек. Темата на денешната емисија е... Али прати го, стварно јаде бурек. Младичу, вие ја наметнувате темата на емисијата, зашто уствари ова емисија, каде што секој може да си каже све што сака, и ништо да не му чуе. А ова е канцеларијата на Бане Томато, ало? Остои друго. Ало, ден! Тој. Тој. Кажи де. Кажи. Во програма сте. Ало, се слушаме? Се слушаме, намали телевизорот малку. Станко? Повели. Во програма сум? Да, во програма сте, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Станко, многу сум засекиран. Зашо бе, младичу? За глобалното затоплување. Ова вести гледам, езерава ќе ни се излеат, а светот што прави, бе, Станко? Младичу, до кога со вакви глупави теми, дај бе, гаси го, шити се, гаси го, бе, дај бе, Боже. Глеј му го стомакот како е напумпан. Младичу, рашири малце, рашири, рашири, да ти кажам само што мислам за те, рашири малце, уште малце. Е, ова мислам за те. На! Тема, со какви глупости ми се јавувате, бе, луѓе? Дај бе, нека тема, кажете бе, нешто нормално, нема какви глупости се правиме. Мој. Сега додека сме веќе тука, да дирнеме. Си избриш од лице. Да видиме темите што се од суштинско значење за Македонија и македонскиот народ. Пази како е умрсена хартијава. Пишува да си ставиш банана, манго или папаја. Тоа било суштинско значење. Слушаш? А? Чекај да видиме друго што има интересно. А на телевизорот, на мониторот фудбал, глеа. Трпе го запира џандар и му вика: „Господине, колата ви смрди на алкохол. Што сте пиеле?“ Трпе му вика откачено онака: „Тъга за југ, шардоне нема да знаеш да напишеш.“ Е, ова. И крсто збор. Тоа е многу битно. Пази, го дојадува буреков. Да бе, пенкало. А? Нема. Бурек има, што ти е? Со бурекот ќе пише. Еј, што е, бе? Рондела. Знае бе некој рондела што е? Тркален знае, градинарска парцела. Пишува буреков, бе, брат. Сега вториот бурек. Ало, абе, дај, господине. Ало, бе, па 100 пати сум ви рекол, бе, дај, бе, гаси го одма. Гаси го, шити све, гаси го. Гаси го. Лом се направи. Гаси го. Еј, 100 пати сум. А глеј го, како се умаца со весникот со оловната боја, како се умаца, на детоксификација требаше детево да го пратат после снимка. Ми рекол, бе, луѓе, дај, бе, немој кога ви е телевизорот пуштен или ова да ми се јавувате, од слушалка зборете ми, не ми збори од телевизор, па не сум у монитор. Е. И го продолжи да го јаде бурекот. Имаме мислење дека дај, бе, побрзо бурекот ми полади. А гледај се, има уште еден бурек. Деме. Ало. Ја одма се враќам. Тука си само. Ти излезам од град. Продолжи, збори. Збори си, младичу, збори си. Уште еден бурек. Уште еден бурек. Што е работа со тебе? Кога го уклучив телевизоров, само тебе те гледам и цела емисија јадеш бурек. Ништо друго. Така? Така. Добро, младич. Добро, младич. Добро. Како мал само геврек јадев фетен од време на време. Симит ми дава. Даже на телевизија да дојдам. Бурек да почнам да јадам и така. Сега бурек си јадам секој ден, вие така ме враќате. Добро. Добро, младич. Лесно ви е на вас, младичу. Вториот бурек сега го крка. Пред зграда, кај комшиите, дома, на гости. И сега најнаш Станко почна да јаде бурек, кај ќе стигне и на телевизија. Гле го, се забрича. Не ми чини, а? И го Гле го шо прави буда. Пред зграда, кај комшиите, Прати го, прати го. Тошо, гле го. И сега најнаш Станко почна да јаде бурек, кај ќе стигне и на телевизија и не ми чини, а? Гаси кава. Гаси, господа, за денес, ајде. Гаси, озбилно викам, гаси. И ова е еден од најгледаните клипови на YouTube на Тројка. Секако, поздрав до Марко и екипата на Томато продукција кои го снимија ова во оној серијал кога, нели, правеа пародии на познати емисии популарни. Се сеќавам тогаш кога разговарав со Бане Томато, му се заблагодарив искрено, има колку, пред 3 години е снимено. Викам, стварно е фантастично, викам, ме одушевивте. Вика, Јанко, вика, јас се чудам од реакцијава твоја, вика, ти не знаеш другите како реагираа суетно, нели, со Таско Хефтов и слично, имало бури од реакции. Добро, окей, ја па мене ми е драго, нели, мајтапот кога го правиме и кога некој па и прави мајтап со мене.